Не е срамно да излезеш на улица за да го изразиш својот став за прашања кои се од битно значење за секој граѓанин на оваа држава. Срамно е да се молчи во моменти кога државата е загрозена. Ова е пораката од вчерашниот мирен протест за поддршка на иницијативата за заедничка Македонија во Штип. Секој деновиве треба да се запраша што направил за доброто на татковината. Секој од нас треба да си го постави прашањето со што јас си вратив нова моја татковина. Очигледно е дека меѓу македонскиот народ постојат структури кои работат против оваа земја. Очигледно е дека за собствени интереси, не можејќи преку проекти и заслуги да дојдат на власт, се напатија да обработуваат туѓи сценарија. Само и само да бидат некоја година на власт. Не може така. Откриени се. Јавно посочуваме дека таквите ликови се познати веќе на цела држава, а тие не се срамат, не се ни кријат. Но затоа ние сме тие кои нема да дозволат под разни изговори да ја продадат нашата држава. Оваа генерација ја носи одговорноста за еднината на државата, затоа мора да бидеме сплотени и истрајни и да бидеме беден за одбрана од тугите влијанија. Ништо не е полошо од живот во сакатена татковина, рекоа Штипјани на вчерашниот мирен протест.